прилепне се откажува од традициите никогаш, ако не се откажа, како што беше кажано и во времето на вирусот, тогаш COVID-от 2019, тогаш сигурно дека нема да се откаже и по други причини кои што можат да бидат како предизвик за да се откажеме од ова славење. А сега би кажал и за тоа дека вчера би долчани не само нив и себе си се критикувавме. Оти вчера беше патрониот празник на Битола. Црквата не ни беше полна во Битола како што беше денеска црквата во Прилеп. Надвор правевме литија со моштите на светиот битолски агатангел и лерински, ама кога минувавме на широк со как познатиот, си седеа таму и млади, и возрастни, и стари, и си пија кафе, како некогаш беговите во Битола што го правеле тоа, а никој не стана барем почит кон моштите на светителот да одрази, што не беше случај тука во Прилеп, бидејќи токму тоа го дискутиравме како прилепчани излегуваат од своите дуќани да направат почит на литијата што ја правиме, односно на поворката кои доаѓаме тука да го прославиме овој голем и спасоносен празник. Свети Николај, браќа и сестри, е светител кој што е, како што во неговиот свет тропар пееме, образец на верата. Не бил свети Николај само по име владика, бил по живот и по дела, затоа бил и клеветен, бил напаѓан, бил и затворан. Но тој истиот свети Николај неколку пати правел такви големи и силни дела, дури и животот си го ставал во опасност, кога требало некои праведни луѓе, како што пееме во неговиот кондак, да ги спаси од смрт, кои биле неправилно и неправедно осудени. И овие работи за кои говориме, за свети Николај како правило на верата и образец на кротоста, и човек што ги спасил невините од смрт, се наметнува прашањето денеска ние, православните, зборувам за православните кои треба да бидеме примери на останатите, дали денеска ние сме православни по живот и дела или сме само по име, почнувајќи од нас свештено служителите во црквата, ние владиците, па натаму и свештените лица, но не помалку и водачите на нашето општество. Дали ние сме образец на верата и на правилата на кротоста? Дали се застапуваме за правдата поради која е на се застапуваме, па ни бегаат младите надворот од ковината? Се наоѓаме во тешка, пред се морална криза како народ, па може да се рече и како црква, и затоа треба последни моменти се може би да се отрезниме, да се осветиме и постојано да одзвонува во нашите уши за тоа што ни е во прашање и обстојот наш и верски, на православните, и исто така националниот наш идентитет. Па нека одзвонува она песна Народе Македонски, со какви идеи си ти, доставеше, разбуди се, свести се, не спи ти. Заспани сме, браќа, заспани сме кога се во прашања вредностите што треба да ги покажуваме на дело. Духовните вредности се испревртеа,
во денешно време, како некогаш во комунизмот, што беше, ако сака некој да напредува, се велеше дека тој е многу снаодлив, го бива. И денеска тоа се случува, кога ќе видите каков криминал ни се случува секаде и на секое место, и никој околу тоа не води сметка дека треба да се превземат соодветни мерки, соодветни чекори, почнувајќи од нас, од нашата црква, да не ги премолчуваме сите оние непријатни нешта што се случуваат, туку да бидеме ревностни во спроведувањето на правдата и на делата кои што нам ни се случуваат во денешно време. Да си спомнеме дека Свети Николај, архиепископот Меликиски чудотворец, направил дело што не смел да го направи согласно каноните, да ја земе правдата во свои раце и да му удри шамар на Арии, кој погрешно учел за Христа, нашиот Бог и Спасител. И денеска е ситуацијата нешто слична, зашто почнуваат веќе некои луѓе заради неправда да ја земаат правдата во своји раце, што не е добро. Тоа е секаде присутно. Во тој дух само сакам да апелирам дека треба на вистина, браќа и сестри, сите ние, без оглед на нашата припадност и верска, и национална, и социјална, и каде и како и да сме, да сватиме и да разбереме дека нашата татковина ни е на работ, на обстојот. Ако не преземеме соодветни мерки, и не само во државата, туку и во црквата, тогаш мислам дека да не бараме виновници надвор од татковината и од црквата, туку ние ќе сме вистинските виновници за она што ни се случува. Да се помолиме на Свети Николај, архиепископот Меликиски чудотворец, браќа и сестри, да не умудри, да не просветли преку неговите молитви Господ, да ни даде мир и благослов, и од година во година се побројно и подостојно да го славиме овој голем и спасоносен празник. Амин. Честит нека е празникот и за многу години, и исто така нека е честито името на оние што го носат на Светиот Николај, архиепископот Меликиски чудотворец. Амин.